Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денеска и официјално започнуваме со демонтажа на првата од трите гали во коритото на реката Вардар. Денес официјално и започна постапката на извршување. Станува збор за целосно демонтирање, вадење прво на движните ствари кои што се наоѓаат внатре, а потоа целосна демонтажа на самата галија, која што како постапка очекувам дека ќе трае неколку недели. Овие работи ќе ги врши јавното претпријатие Улици и патишта. Со тоа, конечно, како континуитет на политиките што јас ги креирам како градоначалник, започнуваме со едно поизразено расчистување со криминалниот и волноумниот проект Скопје 2014, бидејќи овие гали не се само надвор од здравата естетика, тие се де факто и опасност за граѓаните на Скопје, имајќи во предвид дека сите анализи што ги направи и градот, стручните служби на градот од една страна, меѓутоа и студијата на UNDP, зборуваат дека галиите во коритото на река Вардар претставуваат сериозна опасност за проток и во евентуални поплави може да нанесат сериозна материјална штета и да ги загрозат животите на скопјани. Дозволете да се заблагодарам на трпението на граѓаните, кое што заради правните постапки и процедури го покажуваат, заради доцнењето на извесен начин со отстранувањето на галијата. Меѓутоа, одлучив така да работиме, бидејќи ваквото отстранување на галијата нема да претставува никаква финансиска опасност за самиот град, дури и отстранувањето кое што ќе го изврши Улици и патишта ќе бидат на сметка на фирмата корисник.